Здраво. Јас сум лице со оштетен слух и говор. Прво да ве прашам, дали некогаш сте се чувствувале тешко, ако некој не би можел да ве разбере? Ова има за цел да го искаже проблемот со кој се соочуваме ние глувите лица на пошироко поле и да ја подигне свеста за проблемите во општеството и да ги повика институциите на одговор на барањата и решавање на истите проблеми. Прво, еднаквост. Второ, комуникација преку толкувач. Трето, информираност. Четврто, вработување. Глувите лица кои се соочуваат со проблеми, на пример, како жртва на семејно насилство, како би го пријавиле тоа во полиција, кога не можат да разберат и не слушат? Прво, вработување на толкувач на знаковен јазик, кој ќе им биде достапен и ќе работи со службите во институциите за на истите да им се помогне. Како прво, олеснување на комуникацијата. Второ, помош за истите да бидат заштитени, згрижени и прифатени. Глувите лица. Како во банка за кредит. Јас лично познавам случаеви каде биле блиски од семејството заедно со глувиот член да подигнат кредит на негово име и презиме, но како без толкувач? Прво, вработување на толкувач, кој ќе може да им ја олесни комуникацијата и кога имаат потреба во банка да се оди, да се разбере, за да можат и тие да размислат.